Затвореникот затворот во Идризово, кој сакаше да остане анонимен, за ТВ-21 вели дека видел како 21-годишниот затвореник Андреа Реджепов бил физички малтретиран непосредно пред да биде прогласен за мртов. Дојде, вика, дојди, вика, Андреа, вика, те вика командирот. И го затвори вратата, отиде детето, откај скалите. Почна да го удират. Прво со шамари, удира откај скалите, надоле, зошто, како, не знам. Тој вели дека 21-годишното момче кој во саботата почина на клиниката во Скопје, го запознал во затворот. Тој негира дека Реджепов бил зависен од медикаменти. Пиевме кафе, пиевме чај, детето вежбаше, метадон не зимаше. Тоа картон, ако излезе у јавност, дека детето Андреа земал метадон или земал лекарства, тоа не е ништо точно. Директорот на затворот Идризово Живко Пековски вели дека нема да дава изјави се додека не добија дозвола за тоа од страна на управата за извршување на санкции. Директорката Лидија Гаврилова веќе подолго време не дозволува ниту медиумите, ниту невладините организации да влезат во затворите. Народниот правобранител испратил тим во затворот Идризово за да го истражи случајот. Иџет Мемети вели дека има елементи на кривично дело од страна на управата на затворот Идризово и од управата за извршување на санкции. Спонсорите ми ташно довенаќе. Моите вработени сега се таму ја истражуваат документацијата и усмените докази, односно ќе земат изјави од раководството и затворениците. Ќе обезбедиме и материјални докази кои што се однесуваат на лекарската документација како и останатите досиеа. По анализата ќе можеме да донесеме заклучок. Во последните три месеци забележани се 5 смртни случаи на затвореници во Идризово. Според јавното обвинителство, врз основа на обдукцијата, двајца осуденици кои починале во јануари оваа година починале од природна смрт. Нука констатува се и караде кој шме сик, а ме револе. Не е утврдено дали некој го повредил со нож или пиштол, при што бил ранет во пределот на срцето, доколку имаше лекар да направи ЕКГ, со брза интервенција. Дали ќе се случеше ова? Иџет Мемети вели дека истрагите од страна на Народниот правобранител не се затворени ниту за овие случаи. За смртта на 21-годишниот Андреа, вели дека го чекаат официјалниот извештај од јавното обвинителство.